Од уметност, односно сликање, преминуваме на една исто така многу, многу важна тема, а тоа е образованието. Ке разговараме малку повеќе за тоа зошто е важно младите да се дообразуваат, ке разговараме за тоа зошто младите не треба да се заминуваат, а знаеме дека за жал тоа е така, туку да останат тука во нашата земја. Ке поразговараме како да си го одберат својот правец, доколку сакаат да се дообразуваат и така натаму и така натаму. На многу теми можеме со денешниот гостин да разговараме, но денес ке се задржиме на малку една поконкретна, иако може би во некоја друга прилика ке разговараме на и на други теми, но денешното гостување е посветено токму на ова што го кажав. Професор доктор Синиша Наумовски денеска е наш гостин, инаку директор на Академијата за банкарство и информатичка технологија, член на групацијата Хајделберг во Скопје. Добар ден, господине, добре дојдовте. Благодарам за поканата, Мелена. Драго ми што сте тука, ми се чини дека за прв пат во рамките на оваа емисија, ако ништо друго. За прв пат воопшто во Канал 5, иако сум често бил присутен. За прв пат, ако не го ставиме моментумот кога сум имал прилози пред 5-6 години за одредени, таму каде се работувам со високообразовните установи. Во студио сум Во студио прв пат, но ете, како што кажавте, до сега... Но нема да биде после. Е, никако. Затоа и кажав дека со вас можеме да разговараме на вистина на многу теми, но ова е една од најважните теми кога станува збор за нашата земја. А тоа образованието, па не само за нашата, туку воопшто во светот. И регионални. Ете, така. Мене ми е мило најнапред што имате одговорност обштествена да повикаме вакви теми. Јас сакам да зборувам. Знаете како вела денес, за да направите лоша работа, веднаш ке ве поканат во медиуми. Тешко е добра работа да направите, да. И да пуштиме една позитивна енергија во етер. Така да најнапред, ева, благодарност за поканата во емисијава, каде може да позборуваме за една многу атрактивна тема, дообразување, стручно образование, пост образование, постсредно, постдипломско во насока на дуалитет или она дуално стручно, се често го зборат и јавни ве политичари и така натаму. Ние го практицираме веќе 6 години во областите на банкарскиот сектор и финансиите. Добро, тоа се едни области или смирови кои што се доста актуелни и кај младите и атрактивни. Така. Малку подоцна ќе кажеме според вас зошто банкарство и зошто информатичка технологија, но јас најпрво би сакала малку повеќе да се задржиме на она зошто треба да се дообразуваме. Сега, нели не секој може, да, може би не секој треба. Знаете, кај нас, јас често патувам во... Прво, мојата, како млад човек, беше стратегија да видиме што или општо и Македонија, ако земеме у предвид, држава која што секогаш во историјата имала силни стратешки партнери за се. Да. Вие без силен стратешки партнер кој стои до вас не можете да ги реализирате. Исто и во образованието. И затоа ние, или јас како млад сонував, или и ми беше визијата да се доближиме или до американското влијание, или до европското влијание преку Германија. Успеавме да се доближиме, да се доближам до одговорот, до Германија. И моите чести патувања од таму ги црпев со искуство во однос на нивниот образовен систем. Знаете, во Германија, како водечка сила во Европска унија, една од најсилните, ако не и најсилна статистички, после Брекзит, нели, има разлика помеѓу стручното образование и академското. Кај нас, овие години, за жал, е се испомешено. Да. Ние сега правиме со нови законски уредби и така натаму со менеджментот во образование, кој, морам да признам, има ентузијазам во конекциите годиниве што ги имам со нив, да се направи една диверсификација. Законот е така направен. Да знаеме што значи стручно да се образуваме и да земеме титула, што значи дуално да се доквалификуваме посредно или пост диплома, а што значи академско. Ние сме со 20-ти на бар за себе, јас сум економиста, 20 економски факултети, сега не ме држете за збор околу приватни држави. Да, да, да. Тоа е премногу за милиони па луѓе, за 20 илјади млади. Академски. И тоа е во ред. Еве, се отвориле и тие треба да постојат. Но, она што треба е да се направи ние каде се позиционираме или моето делување, конекцијата помеѓу аутпутите или формализмот, аутпутите од формалната академска наобразба и потребите на пазарот, на трудот. Она што коморите цело време го зборуваат. Имаме потреба од работници, оваа компанија има. Ние тоа го правиме, но јас ги нарекувам два занаети. Тоа е занает, за мене метафора е збор, занает го употребу. Банкарство, информатичка технологија и финансии. Сметководство, контролинг, тоа се занаети кои јас или ние како фела ги промовираме, освен оние познати занаети како занаети, фризери. Так. Мораме да признаеме дека сега е дојдено времето до тоа.
Бидејќи вие знаете како велате врејте, кога единствено нешто што не може некој да ви го земе е знаењето. Да. Инвестирате во себе, јас го земам Ранецот, дали ќе работам во Охрид, дали ќе работам во Белград, дали ќе работам во Подгорица или не знам каде иде, во Софија или тука. Факт е дека младиве си одат. И точно е тоа. Јас сум релативно во години, но се третирам дека не сум престарен да се нарачам еве ја некој 37. И јас понекогаш ја губам волјата, ентузијазмот, но она што ме враќа е тоа дека откажување го сметам заменувањето. Сите имаме проблеми, тешко е. Но сепак треба да најдеме мотивација. Повеќе најлесно утринево... да се откажеме, нели? Најголемиот проблем е во системот на моралните вредности. Натре. Ние сите сакаме нешто да промениме. А никој не сакам себе да се промени. Сите сме исти ако говориме. И мислам дека со поддршката на прво на ова гостување кое вие го правите за академијата или за нас или било како и да е или општо да пуштиме една порака, дозволувате за еден позитивен лик кој може да испрати таа порака дека работата мора да ја менуваме во нас. Ние 6-7 години го работиме тоа. Влијаеме на младите, не сметаме на формалното образование, не сме во колизија со ниту еден универзитет, со ниту еден приватен универзитет, факултет, висока школа, институт. Тоа е академско образование. Но ние говориме за друг модел на образование. Образование кое што од вас ќе направи за нечие во делот како да дадеме XY кредити, како да направиме не знам, подобар финансиски извештај, како да бидеме подобар менаджер на одредена филијала, институција, така натаму, подоцна може да поговориме по-детално. Ние сонуваме, кога велам ние, јас и моите предпоставени или бордот и сите кои ме обкружуваат овие години, за германско образование овде да го донесеме. Тоа изгледаше сон пред 6 години, еве сега е реалност. А она што е многу, говорам без некој концепт емотивно, може би деловано, отворено, објективно, и треба да го поддржуваме овој напор. Не заради мене. Формирани сме на непрофитна основа и секое едно поддржување на квалитетно образование значи поддршка на еден млад кој сака да се замени. Велиме, младите си одат, а што правиме ние за нив? Не си одат за финансиски мотиви. Не си одат за финансиски мотиви. Си одат за тоа што буквално системот во кој што функционираме е така направен да било кој политичар, волшебник не е никој. Ние создаваме идоли од политичарите, што исто погрешно. Ние треба да создадеме систем. Меркел е систем. Не е Меркел лик на кој што... Бидејќи било кој да дојде или во монетарната власт, ајде, монетарната нема директна конекција, иако моето искуство е насочено токму кон таа власт, фискална или оваа друга власт, буџетска власт, каде што сите се оптеретуваме секојдневно, секогаш градиме идоли. Ние треба сите да изградиме систем. А како ќе го изградиме? Со менување на самите себе си. Јас и ти кога ќе се промениме. Можеме ли да направиме позитивно нешто денес? Ајде, сме се запрашали. А ние сите себе си. Сите ние лесно продираме да влијаеме со негативна перцепција. Мислам дека тоа е основниот концепт на промена, за да се промениме, за да спречиме нешто да одиме. Ние лесно се откажуваме од тука, а работиме во многу полоши услови, еве и во Германија. Сигурно. Јас сум секој втор месец во Германија по 15-ти на дена, еве во март ќе бидам сега повторно. Верувајте ми, она што германците ги прави е нивниот систем силен. Ништо друго. Дисциплина, дисциплина и дисциплина. 9 по германски е 9, 9 по македонски е 9 и 15. Па и јас задам. Јас не сум порадник. Ова е жива вистина, ова е жива вистина. На вистина е така и оние кои што оделе, често во Германија или во некоја друга високо развиена земја, зна дека тоа така и тие работи ги практикуваат тука, но за жал не секој не има можност. Затоа Бириков, ние како општество мораме и секогаш во историјата. Мислам, најобјективно, не знам како ќе ме сватат вашите гледачи. Мораме да имаме стратешки силен партнер кој што ќе ни изгради дисциплина. Германците се совршена нација, но без емоции. Јас сум убеден дека сите млади не се таму среќни. Се задоволни, имаат примање, имаат ред, да. Знаат како се оди на шалтер, знаат дека кога ќе одите у медицински центар, ред има, нема врски, нема. И исто е за сите. Знаат дека кога ќе го казнат и министерот и Милена во Хајдоберг или во Манхајм, исто плаќате казна. Е тоа ги прави на некој. Нас исто така некако го одоаѓа. Но она што е важно нам ни треба таа дисциплина овде. Со емоција каква што имаме македонскиот народ, со мала дисциплина од стратешки партнер, каде што ќе не мониторира и во образование, во говориме, ние ќе имаме многу подобар живот овде. И верувам дека ќе се вратат и сите оние кои сега се разочарани. Јас сум убеден.
не делува ова како сон. Значи, да, милион прашања ми се вртат во глава и ако може би некогаш сум помислила да заминам, дефинитивно нема да го ако направам тој, ќе сакам да дојдам кај вас. Ако двајца преку твоја камера сега, јас мислам дека сум среќен. Без разлика што понатаму ќе говориме. Еве, тоа нека биде општествената цел на ова гостување. Сигурна сум дека нашето овакво дружење и соработување ќе продолжи и понатаму, затоа што јас навистина уживам да ве слушам како зборувате. Верувам дека и гледачите. Е, сега во продолжение ќе им кажеме зошто Абит и зошто треба да изберат оваа академија, но тоа ќе го направиме веднаш по маркетинг джинглот. Да. Веќе сме назад, професоре, во студио. И јас накратко го кажав и прашањето, првото прашање, зошто АБИТ, односно зошто Академијата за банкарство и информатичка технологија? Односно, што е оваа академија? Да им објасниме малку подетално на гледачите. Ајде на кратко, да не биде толку комерцијално. Академијата за банкарство е стартап проект кој што е формиран во 2013, токму од тие цели кои пред малку ги говорев. Да создадеме нови правила на доедукација. Или да го пополниме просторот помеѓу аутпутите и потребите на пазарот, потребите на банките, финансиските институции. Во тоа време, јас бев многу помлад, има 6 или 8 години, 2012, се сеќавам, соработував со одредени банкари, професори, кои што и се и ден денес председатели на бордови, добивав подршка од нив во тоа време од 2-3 банки, па веднаш после неколку месеци 5, па 7 банки, и сите тие банкари видоа во мене едно младо момче или во нас, кој што има визија. Но, нормално, нивниот имиџ и кредибилитет е на високо ниво за да може да ми веруваат. И одлучивме, ајде да тргнеме како да пилот проект и да видиме. Во тоа време се сеќавам и монетарната власт, ајде да не именувам, во тоа време гувернерот даваше силна поддршка, што и сегашниот менеджмент истото го прави, и тоа ми значеше. Почнавме од проект, довербата за да ја добиеме од страна монетарците во тоа време, во смисла како квалитетна институција, мораше да ја оправдаме со членство во институциите европски за банкарски тренинг. Тоа сакам да го подвлечам, ви благодарам за прашањето за АБИТ. Ние сме уредено едуцирање. Не може било кој доел или слично на непрофитна основа, уредено, мониторирано. Нашата едукација иста е онаа во Француската асоциација за банкарски тренинг, во Португалската, Шпанската, во сите тие, Словенската, еве сега ке имаме средбидната недела. Сме мониторирани од Европската банкарска тренинг асоциација, керка на Банкарската Европска Федерација, и сме во континуитет под евалуација за сето она што го даваме како аутпут. И ценам дека АБИТ треба да даде дополнителна вредност и нема да го загрози никој. Знаете, кога ќе направите некаков резултат, тука веќе почнуваат различни толкувања што и како сме организирани на профитна или непрофитна. Напротив, Академијата работи за промоција на банкарските, финансиските принципи и за доедукација на младиве сили. Колку можеме повеќе да го направиме еден млад човек квалификуван да продаде кредит, да направи кредитна анализа, да управува со филијали. И навистина, мојата улога беше најтешка. Јас бев тој конектор на многу високо его од банки, многу високи, да речам, стандарди кои јас не ги разбирав на почеток, тој ни ме караа, ме уче. И направија, морам објективно да говорам, еден бренд кој што сега треба да го одржим. Токму за таа цел и размислуваме да извршиме извоз или да се реализира извоз на ноу-хау. И тоа беше една невозможна мисија ако збориме пред 6 години. Каде можеме ние како македонци да одржиме, сега немам географски претензии, навам во соседство, тај да ке речам, семинар или тренинг. Бидејќи секогаш имавме ние комплекс дека ние не треба да увезуваме. Да, дека треба од страна. АБИТ, мислам дека влијаеше со поддршка на тие ликови кои што и ден денес ме поддржуваат, не мора да биде тоа директно во управни одбори. Ја поддржуваат приказнава. Ја поддржуваат енергијата која ја пуштаме. Дека јас сум убеден дека еден ден можеме да направиме семинар и во Белград, Софија или било каде иде со македонски тренери. Ние тоа веќе го работиме, но за да успееме, тоа е предприемачкиот дух, мора да имате вие силен партнер. Така доаѓаме до Хајдлберг, така се конектираме и кооптираме со нивните брендови и сега веќе кога настапувате, вие настапувате како македонско-германска приказна. Една е на Западен Балкан, која не му смета на ниту еден универзитет. Универзитетите се модел, они си имаат квантификуван надпревар, толку упишавме, волку, ние не го викаме тоа.
Ние викаме, не може да влезе секој кај нас, ние не работиме на профитна основа, како ќе се дофинансираме, тоа е наша стратегија. Дали ќе бараме? Кога може да влезе во абит? Сега се уписите, да, сега се уписите, сакам да кажам, многу внимаваме, иако се комерцијализираме во однос на овакви дебати, многу внимаваме кој ќе ја слуша обуката, бидејќи тоа е многу важно. Самиот аутпут кога излегува од академијата е важно да знаеме каде оди понатаму. До сега сме имале бројни примери на промена на работни места во овие 6 години. Бројни примери на усовршување, многу, мислам, напредување во самата банкарска асоцијација, многу вработување. Сме имале ситуации кога гледаме млади момчиња кога доаѓаат како волонтери, денес се членови на многу силни банки. Ова ви го говорам со референци кои што ги имам и во самите некои тестиманијали. И тоа ми дава сила или ми дава сила да продолжиме понатаму. Не е лесен патот, бидејќи се борите во профит, во комерцијал, во систем и се борите со индивидуи кои нели мислат дека од Бога им е дадено да се занимаваат со некакво образование и тоа не е лесно. Ама јас сум дупли јарец. Така. кажете ми, бидејќи мора веќе да завршиме, во една реченица, кога се уписите и како да... Уписите траат во текот на овој период, февруари, особено имаме силна отворена програма. Mm-hmm. Најчесто интензитетот на за информирање во Академијата и Хајдлберг институтот е во овој период. Значи, февруари се отворени уписите, новите програми започнуваат некаде март, средината на март, и траат во текот на целата година. Програмите се 20-тина на број распределени во три школи. Школата за банкарство, школата за финансии и IT школата. Академијата сега се доекипира со високи професионалци, имаме нова систематизација, нов управен одбор, како што кажав од Хајдлберг, и мислам дека ќе влијаеме во 2021 дополнително со дополнителна вредност. Так. И нема да имаме непријатели, напротив, ќе имаме пријатели. Професоре, ви благодарам многу што дојдовте. Ќе се видиме повторно во некоја друга прилика. Продолжуваме ние понатаму сега, драги мои, со програмата. Веднаш по краткиот джингл се дружите со колешката Јелена и со нашата драга пријателка Надица Илиевска.